Јавното претпријатие ИСАР започна интензивно со активностите за озеленување на градот. Екипите на Паркови и зеленило се на терен. Градот се разубавува со зеленило низ парковите, низ зелените површини покрај булеварите. Почнувајќи од централното подрачје, паркот кај новиот здравен дом, парковите површини кај плоштадот, потоа парковите површини кај Астибовата градинка, булеварот Партизанска, булеварот Гоце Делчев, булевари, кружните текови кај Дулетот и Базалт, а исто така во наредниот месец, кога ќе имаме цветен насад, сите цветни површини и џардинери ќе бидат покриени со цветен насад. Ќе се садат украсни цвеќиња и исто така украсно зеленило. Дел од насадите се од расадникот на јавното претпријатие ИСАР, а украсното зеленило е набавувано од други фирми. Ќе се сади декоративни садници, почнувајќи од туја, јуниперус, фотинија и други видови на садници, како и цветен насад, почнувајќи од џунџуле, лепаката. Оваа инвестиција јавното претпријатие ИСАР ќе го чини 1 милион денари.